Ладните за гладиаторски политички битки во кои на сите страни ќе лета кандидатска крв останаа разочарани од прилично здодевната и стерилна кампања, која резултираше со хируршки прецизен пресек на поделеноста на скандинавски избори. Но на оние кои имаат изгледа пософистициран вкус, ниту тоа не име доволно. Ваква бедна и ниска кампања до сега во овие 20 години немало и ако се сеќавате и за парламентарни избори имало ти дрога, ти не знам што кршиш таму. Меѓутоа ова е пониско дури од тоа. Разликите во времињата и во амбиентот се некомпатибилни од и не само наизглед, туку и суштински тие се драматични. Без оглед што некој, кога тие го доживеале негативниот пик, намерно или не, со своето молчење всушност го одобрувале тој надолен тренд. А сега, откако им се отвориле очите, им фаќаат сеир дури на крупните 25 чекори нанапред од последната година од власта на партијата во чие име настапуваат. Македонија е на 95-то место по слободата на медиумите. Туку што го видов, замислете, на 95-то место. Пред нас е Намибија. На толку телевизии, на толку вестници, на толку портали, ние сме на дното по слободата на медиумите. Растот од тоа дно придонесува секојдневно да се расчепкува и да се реотвара секоја злоупотреба и ненаменско трошење на парите на граѓаните, на политичарите, чие дно, за жал, никогаш не е доволно длабоко. Така и ќе биде се додека никој не презема одговорност, и непоимливо е цел свет да знае дека е сторен сериозен етички прекршок, а вие и натаму да трагате и да правите проценка на штетата, сомневајќи се дури дали грешникот е грешен. Јас планирам скоро да одам една посета во општина Струга и да разговарам директно со градоначалникот на Струга, да се информирам лично за ова ситуација и да ги разгледаме другите можности за поправка на ова грешка, ако може да се рачуни дека е некоја грешка од страна на градоначалникот. Тоа постојано преиспитување на грешките без нивно констатирање и санкционирање може да предизвика епидемија, која не била превенирана кога имало предупредување уште при првите знаци на непријатност која го истоштува организмот. Неприфаќањето на диагнозата може да го доведе пациентот во сериозен проблем со јонака кревкото здравје. Кај нив ова е сега како температура повишена, топломерот покачува повишена температура. Вие сега не можете температурата само да ја си минете, треба си го најдете проблемот. Кај ви настанало на вас ова? И на крајот, пораката е примена. Се работи со инструменти. Еден за сите, сите за еден, градиме иднина. Не е доволно да ја држиш в раце ако не знаеш да ја свириш. Тогаш само е отпеана песна.